Во Букурешт главна тема е фудбалот во главниот град на Романија, след е македонската фудбалска репрезентација. Професија е фудбол и домашонис, та дјеле на мбрамје на кта стадион права меја на Букурешт, да да жвилој ндешен е пар историке на квадр та Кампионатот Европијан Euro 2020. Та дјелен, Мачонија пробалат ме Аустрин на ндешен е групит Ц. Нашите репрезентативци се подготвени да излезат на терен. Сите велат дека ќе го дадат максимумот за да покажат дека тука не се случајно. Он мендој че кеме трен деше шум двоштира, нук дот ма нашкалю аснјонен, по че Мачонија... Дома тоа нош кто ме шум волнет, ме шум амбиција, че те јап максимуми на мун шум сеце на лој че што е мундо. Gjonat personale këto, do më thonë, a do të kem mundësi të jem startus, ose jo, ose minutat në vazhdim, nuk më preokupojnë shumë, se ajo është që të cilën treneri duhet me vendosë, po që unë jam mas shumë të ikzushëm që jam pjesë e këti, do më thonë, e këti grupi, e këti suksesi, edhe shpresoj që ta kemi shnetin gjithë dhe edhe та ја би максимумен фушен е джелвард. Мечот Македонија-Австрија се игра утре во 18 часот. На стадионот Национална арена Букурешт дозволено е присуство на навивачи само 33% од вкупниот капацитет поради антиковид мерките.